остварување и заштита на човековите права во секое демократско општество непосредно се поврзани со ефикасноста на судството како самостојна власт во правниот систем. Со реформските активности кои години наназад се превземаат, се јакне капацитетот и се забрзуваат судските постапки. Во пресрет на Денот на правосудството во Гостиварскиот основен суд, студентите од правните факултети и средношколците се запознаа со начинот на функционирањето на судската власт кај нас. По повод овој свечен ден за правдата, на Европскиот ден за граѓанска правда, од страна на претседател на Основниот суд, присутните студенти и средношколци беа запознати со работењето на Основниот суд во Гостивар, како и со техничката опременост и кадровска опременост на Основниот суд во Гостивар. Потоа, од страна на вработен во Основниот суд во Гостивар, стручен соработник, истите беа запознати со опременоста, просторната опременост на Основниот суд во Гостивар, каде што воглавном беа запознати со сите услови со кои располага Основниот суд во Гостивар. Односно, во овој момент Основниот суд во Гостивар и на сите присутни беа запознаени дека располага само со шест судници, од кои три судници се опремени со тонско снимање, кои се исклучиво наменети за граѓанските предмети, и три судници за кривични предмети, а за кои опременувањето со тонско и визуелно снимање е во тек. Со воведување на современата технологија се зголеми транспарентноста на работата на судовите. Според статистичките податоци кои ги презентираше претседателот на Основниот суд Гостивар, зголемена е ефикасноста во спроведување на реформите во правосудството кај нас.